Дејан Георгиевски беше гостин во редовната рубрика на колешката Лидија Чакар утро со, а гостин во студиото на тема спорт, во студиото на емисијата Македонија утро, Илија Стефановски, тренер од школата New Stars, фудбалска школа, која што е една од најуспешните и најплодните школи во Македонија. Добро утро. Добро утро. Благодарам за поканата. Илија, дали сме свесни што имаме во Дејан Георгиевски? Уф, овој народ треба, Бога ми, многу повеќе да се освести, затоа што вие да земете од една држава, нација која што помалу бројна од сите останати околу нас и на секаде да извадите олимписки медал и постануат епате светски финале, така, светски првоци, европски првоци, мислам, дечкото заслужува поклон до земја и мислам дека е еден бисер кој што треба да се негуе, се гордава нација, додека ни постои и понатака да вадиме такви бисери, затоа што големината е всушност тоа. Спортот е модерна војна помеѓу нации на некој начин и едноставно се чувствува и таа емоција у мене која ќе го спомнам затоа што знам колку значи како долгогодишен спортист на еден таков успех. Што значи за еден фудбалер како Тома Георгиевски, што е причината поради која што сме тука, да отпатува за Италија на млади години, тинејџер, да го направи првиот чекор во таа густа средина, таму каде што има многу пирани, ајкули, китови, орки и што све нема, и да се обиде да го одбрани прво тоа што го застапува тој, а потоа и местото од каде што доаѓа. Така. Видете, многу го кажавте, одиме во една густа средина. Знаеме каде се игра фудбалот во светот, знаеме каде е најактуелен тие 3-4 нации држави кои што го играат фудбал, го пропагираат на највисок можен начин и да влезете во една таква средина од, пак ја кажам, од некоја поднебје каде што постојано има таленти, меѓутоа да влезете во тој круг на луѓе е навистина голем успех и е многу тешко. И после толку време, благодарение на фудбалскиот клуб New Stars, на председателот Илчо Јуриовски и менаджерите кои што се дрзна и храбро се да на некој начин се застапија за го видоа она што треба да го види секој во Тома Георгиевски, еден талент кој што ќе расте и кој што се надеваме после Горан Пандев, мислам дека ќе биде еден од најголемите фудбалери затоа што ако споредиме, мислам дека и на исти години излегуваат во право време онаму каде што може да му понудат многу повеќе од овде. Добро, вратата со Горан Пандев е сега малку по-подотворена за нашите таленти, затоа што сега и тој работи во тие организацијски води, таму е во Италија, Тома е во Дженова. Какви се неговите први импресии? Да, го слушнавме во јавување на Skype конекција во емисијата Македонија на утро, меѓутоа, ете, какви се неговите впечатоци сублимирано преку вашите разговори? Комуницирате ли? Се остана ли контакт? Така, како не. Тома е наше детенце кој што растело со нас од 6 годинки во полна доверба оставено на тренерите на фудбалскиот клуб New Stars. Неговата врска со нас е исклучително, значи и емотивна и спортска и секако, нераскинлива, точно така. Неговите импресии се едноставно тренеру го живеам сонот. Го живеам она што секој посакува. Благодарен сум. Постојано е докажување, постојано е борба, таленти постојано доаѓаат, постојано се на некој начин во игра, одлични фудбалери, млади, талентирани, така да секојдневно се докажувам, вели тренеру, и секојдневно работам оно што ќе ми го кажат. Максимално се оддавам и едноставно условите кои што ми идуат и не нудат поинаку од максимално и професионално да се однесува. Она што им недостасува на многу спортисти е спортската дрскост и самодовербата. Го поседува ли тоа Тома? Тоа му е необходно за да успее таму, каде што е? Така, Тома е едно фино културно момче, наистина. Тоа е едно прекрасно семејство, прекрасни родители, па ги кажам. И наистина има, за да играте на таа позиција, треба да сте малку и дрзок, и треба да сте малку, да кажам, спортски интелигентен, ајде,
со таков речник, да кажам, префриган, да може да се снајдете во такви ситуации, онаму каде што е срцето на теренот, онаму каде што сте неопасни во рамките на голот, треба сте луцидни за да може да изнудите нешто повеќе за екипата. Го има тоа Тома, значи, го има, ја има желбата. Има желбата, го има карактерот, вреден, работлив, така да, тоа е она што е за почеток, а се останато ќе си кажат тренерите кои што ќе регистрираме, ќе се обидеме секоја етапа од неговата кариера, дај Боже да е плодна, да, долготрајна, да биде фудбалски долговечен, ќе се обидеме секоја етапа да ја регистрираме како што почнавме, па ете дај Боже некакво интервју да снимиме во скоро време да видиме како се работи таму, да видиме што може да научат нашите школи, нашите организации тука. Кога сме кај школите и организациите, New Stars неодамна го одржа првиот меѓународен куп, па задоволни сте од она што беше прикажано таму и од она што го организиравте? Така, на вистина се уште траат импресиите и стигаат позитивни реакции. Со тоа што беше масовен турнир и за среќа наша, гледајќи предходно, сме иделе на такви масовни турнири, меѓутоа сите тие турнири се случувале во регионот, значи надвор од Македонија. За прв пат New Stars Cup се одржа и се дрздавме да организираме таков масовен турнир со екипи од регионов. Така да можам да кажам дека добивме многу позитивни реакции, многу дружба, многу интересни и талентирани спортисти, многу пријателства создадени и се надевам и понатамошни соработки, затоа што наистина спортот нуди само другарство, само почит, меѓусебна, заемна и онаму каде што сме сите заедно сме многу посилни во однос на спортот ги руши границите од секаков тип, така так. Што спортистите се едни од ретките категории на луѓе кои што постојат на овој свет кои што се почитуваат без разлика на сите останати дискриминирачки поделби кои што владеат во светот. Што беше најбитниот момент за децата? Велиме децата затоа што се тоа претежно млади категории со кои работите и кои што беа на овој турнир, што беше најбитниот момент за нив? Видете, живееме во едно брзо време, живот кој што многу тешко да насочите младо дете кон спорт и кон активност, затоа што постојано се нудат некои да кажеме преку интернетот некои други задоволства. И всушност најголемата придобивка е всушност таа комуникација помеѓу нив, да излеземе од оној виртуелен свет на комуникација, да почнеме да се почитуваме, да ги научиме да се почитуваат меѓусебно и при победа и при пораз, другарство кое што останува и понатака, многу контакти разменети, така да првичната цел е таа всушност да се издружиме сите убаво и да допринесеме, значи развој психофизички и ментален кај сите дечиња, да ги воведеме во спортот, во животот онака како што треба еден спортист да се гради, да расте. Илија, едно од најнеблагодарните прашања за еден спортски работник е кога треба да се почне со тренинзи, на која возраст, па има ли одговор ова прашање и во кои категории се класифицирани децата со кои што так, работите? Так. Значи, јас вака велам, дечињата може да почнат со спорт во моментот кога ќе почнат да слушаат барем малку команди, концентрација. Значи, сега гледаме дека родителите сакаат што порано да почнат, што е нормално и добро, меѓутоа, сето тоа зависи од самата природа на детето. Имате детенца кој што со 5 години може да ве разбере и да послуша и да совлада нешто и да ве прими. И имате 5 годинки детенце кое што уште е во некој негов свет, некој развојна фаза, кој што за 2, 3, 5 месеци може да смени, може да почне. А тоа е брзо кај децата? Тоа е брзо. Разликата во децата и во 5 месеци, во 3, има, значи, се чувствува таа разлика. Така да, 5-6 годинки веќе почнуваат. И нормално, тие вежбички, игрички се, да кажам, падни, стани, да, развиене скокни. Развиене моториката за футбол, за бидејќи футболот е основното движење човекот. Така, во тој момент започнуваат со тие координирани движења на рачиња, на ноѓења, така да во тие моменти учиме падни, стани на некој начин, вежби, скокни, седни, така да тие се основни, заедно со топката, полека да ги воведеме во тој моторички развој. За крај, уште еднаш да напоменам само какви категории се класифицирани младите со кои што работите? Така, па во фудбалскиот клуб New Stars, значи имаме од најмала категорија, значи генерација 2017-18 кои што веќе се актуелни доаѓаат, до 2005 генерација младинци.
Така да се надевам, ако даде Господ, имаме желба да создадем и прва екипа, која што да можеме, да можеме тие деца да ги износиме, затоа што системот не е така организиран да едноставно има една бариера помеѓу прелазот помеѓу младинските категории и првата екипа, па да им помогнеме. Нека биде таа прва екипа со ваши членови, со од вашиот клуб изворно, од најмалата возраст. Илија Стефановски, Нью Старс, благодариме што бевте гости ново утро и ви посакуваме многу успех и многу среќа и понатаму во работата. Благодарам, благодарам. Почитувани, ова е крајот на ова издание на емисијата Македонија на утро. Останете со нас, денеска е понеделник, се разбира до крајот на работната недела и секоја работна недела од понеделник до петок од 6 часот и 45 минути. Имајте благ ден.